stigneš do nebo visoko, zašto raskažu baš ti? Stadata da zablejale, ovčari da zabrejale, ili pak tagu baš ti? Драги гледачи, добар ден. На прагот сме од новата година и вообичаено е при вакви моменти да говориме за тоа колку сме задоволни со остварувањата во земјоделското стопанство и подобрувањето на условите за живот на село во годинава што измина. Вие што ги следевте нашите емисии, имавте можност преку прикажаните филмски прилози да се запознаете со многобројните постигања од широката земјоделска област на стопанствениците во општествениот и индивидуалниот сектор, како и со настојувањето и постигнатите резултати за подобрување на животните услови во нашите села. Затоа ќе го изоставиме и вообичаениот преглед на постигањата од оваа област, што се прави при вакви моменти. Наместо тоа, денешната наша емисија од планината до полето ќе ја започнеме со прилогот за големата акција што ја започна земјоделско-индустријскиот комбинат Црвена звезда од Штип за поопштествување и модернизација на земјоделството во штипските села. Вокалната група Воденки, инаку членки на културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Скопје, позната е на нашата јавност преку своите настапи во пригодни телевизиски емисии на радиото и со одржаните концерти во Републиката и во странство. Тие денес гостуваат и во нашата емисија со една нивна пригодна песна. Што ќе ни исполните денес? Ке исполниме песната "Море дојде чужди јунак" и од нас на гости. Инаку вие од каде потекнувате? Јас сум родена во село Саракиново, Воденско, Егејска Македонија. Се викам Шанковска Лефтерија. Вие? Барџиева Лета, родена во село Бапчар, Костурско, Егејска Македонија. Ташева Тина од Егејска Македонија, село Тресина. Мара Гацева од Егејска Македонија, од село Тресина, Воденска околија. Донева Доста, село Бапчор, Костурско, Егејска Македонија. Кланџева Василка, село Дреновени, Костурска околија. Што вас ве натера да се здружите, да пеете песни од својот крај? Не натера да не се заборават песните од Егејска Македонија. Да Тагата за вашиот крај. Да, тагата, точно тоа. Повелите. Kako videma
Современите достигања на науката и на техниката создадоа услови за развиток на нови активности на човекот, насочени кон менување и на природните процеси во атмосферата на нашата планета. Дејствувањето на човекот да го измени природниот тек на времето денеска представува мощно важен практички фактор. Еден од видовите вештачко дејствување на времето представува и заштитата од град како елементарна непогода. Времето и климата на човештвото не се само природни извори на богатство и напредок, туку често му нанесуваат огромни штети, страв и жалост. Согледувајќи ја својата зависност од времето, човекот одамна настојува да ги открие сите тајни на атмосферските процеси, за да се искористат сознанијата за изнаоѓање заштитни мерки против нивното штетно влијание. Со следниот прилог ќе се потрудиме да одговориме на прашањето што сме сториле ние во нашата република на овој план. Ова е телекомуникациониот центар на Републички хидрометеоролошки завод од Скопје. Тоа практично е врската наша со станиците од Републиката, со Сојузниот хидрометеоролошки завод од Белград, со другите синоптички центри од другите републики и со синоптичките центри од другите држави. Ние овдека по радиопат ги добиваме податоците од мерните пунктови во Републиката и по најбрз можен пат, тоа е телепринтер, ги испраќаме во Сојузниот хидрометеоролошки завод од Белград. Сојузниот хидрометеоролошки завод од Белград пак исто така по најбрз можен пат ги проследува овие податоци до другите центри од другите држави, а пак обратно за узврат добива исто такви податоци кои ни ги праќа нас, така да ние практично за сат и пол време ги имаме тука сите интересни податоци за нашата служба. Овие податоци вака добијани во овај центар се нанесуваат на синоптички карти, се обработуваат, се анализираат и врз основа на ними со додатни математички прорачунувања и пресметки се издаваат прогнози на времето. Тие прогнози практично ние што ги издаваме се краткорочни, се среднорочни од 3 дена, 7 дена и издаваме едни изгледи на времето од месец дена. Меѓутоа, ова не е се. Ние овдека не добиваме само и сурови податоци. Ние со нашата техника можеме да добиваме и готови, обработени податоци. Тие обработени податоци ги добиваме со овие овде уреди, тоа се факсимили. Тие практично ни служат некако како консултација на нас, а исто така како консултација и на тие други центри, затоа што исто така и ние можеме да му испратиме наши готови изработени материјали, а пак они да ни испратат на нас. Во денешно време, во денешниот развој на нашето стопанство, посебно на земеделието и на индустријата, не може да се замисли без активност на хидрологијата и метрологијата. Не може ни една термоелектрана, хидроелектрана и било кој индустријски обект за нивното луцирање ако за тоа не постои хидрометеоролошка студија. Така да често луѓето во хидрометеоролошкиот завод гледат само институција која дава прогноза на времето, додека овие работи и не ги знаат. Хидрометеоролошкиот завод е републичка институција од посебен интерес како за републиката, така и за федерацијата. Републичкиот хидрометеоролошки завод сега брои околу 160 работника, од кои 33 инженери, метролози, хидролози, технолози, агрометролози и други структури, околу 6 погонски инженери, 80 техничари и останали структури. Овој завод во основа ги има
стручните активности од областа на метрологијата и хидрологијата. Основната задача е мерење на сите метеоролошки податоци од територијата на Република Македонија, прогностичката служба. Едно од новите преокупации на Хидрометеоролошки завод тоа е проучување и пратење на човековата средина. Во овој завод се вршат мерења на загадување на воздухот, на загадување на водите, како површинските, така и на подземните. Една од најголемите преокупации на оваа институција тоа е водење борба против природната стихија, тоест спречување паѓање на град во Македонија. Секоја година Република Македонија претрпува штети во земеделието на десетици милиарди стари динари. Задниве 4 години, од како организирана противградната одбрана, овој завод допринесе да штетите се во разумна мера снижат. Годишното одржавање на противградната одбрана во Републиката изнесува приближно од 700 до 800 милиона стари динари. Тоа представува еден сосем мал проценат од уштедените средства кои се заштедуваат со реализацијата на противградната одбрана во самата Република. Покрај покажаните големи резултати, противградната одбрана имаше своји недостатоци, слабости, во прв ред објективни потешкоти. Наиме, еве 4 години како Хидрометеоролошки завод врши противградна одбрана, но основното прашање, целовитото решавање на финансиските проблеми до ден денес се оставени отворени. Тоа е еден од основните причини што се појавуваа одредени слабости на теренот. Вие сте раководител на службата за заштита од град при овој завод. Од досегашното искуство може да се согледат известни пропусти на оваа служба. Од каква природа се овие слабости, овие пропусти? Видите како и во секоја работа има, значи, одредени пропусти се јавуваат и тие имаат различен карактер. Мислам, се јавуваат чисто ко човечкиот факторот човек, и неисправности на техничките уреди кои доаѓа во време на дејството. Човечкиот фактор се смета на неговата необученост достапна или на совеста негова? Видите, повеќе се смета на совеста, затоа што ние ги обучуваме пред почетокот на секоја сезона, одржуваме тие семинари со стрелците, тука ги проверуваме, ги обучуваме, што значи тие пред да настапи сезоната веќе се обучени. Макар да тие се постојани стрелци што повеќе години обавуваат таа работа, меѓутоа ние и поред тоа секоја година одржуваме тие семинари со нив, така да и некои слабости што се јавиле во минатите години да на тој начин ги отклониме, а и ги подсетиме на она што треба да работат. А често рековте затајува и техниката. Затајува и техниката, нормално тие технички уреди, радари ресимо или релини уреди, радиостаници и така натаму, што тие прекинуваат работата и за да почне тој процес повторно на работа потребно е еден период од 30 на минути кој за нас е многу важен. Овако изгледа дека е тоа кратко време, меѓутоа за нас е важно затоа што формирањето на град е некаде 4 до 6 минути тука, мислам, во тој интервал. И стихијата ќе стигне? Стихијата, мислам, веќе градот е оформен, така да облакот само треба да излучи оние падавини. Кои подрачја денес успешно ги покриваме во нашата република? Видите, успешно се покриваат овој дел на Повардаријата, односно општините Скопје, Куманово, Титов, Велес, овде Овче, Полијата, потоа Тиквешијата, Тиквеш, Струмичкиот регион тука, Јевгелиско, потоа Пелагонија е покриено е Преспанско, Охридско, останува уште овој дел Полог и овде
Источната Кочанско, значи Македонија. источна Македонија, Кочанско, односно тамо се мисли во исти бања да биде тој радарски центар. Да се Како е темпото за да се и овие подречја покријат? Видите, значи тие нормално сите сега ќе се покријат во наредните години, меѓутоа имаше едно отстапување од таа програма што ние дадовме во почетокот, мислам пред формирање на системот, така да поради финансиски некои потешкоти дојде до отстапување од програмата, не беа изградени овој полигон тука Корито, што требаше да се лоцира и исти бања. Меѓутоа сега ние набавуваме опрема и во најскоро време ќе ги отвориме овие два полигона. Секако и ќе настани и обнова на опремата. Познато ми е дека е доста застарела опремата. Да, видите, тоа се, например, имаме уреди што се трофејни, мислам, застарени, што се користат подолго време. Меѓутоа сега ние идеме на тоа да се модернизира, да се набават тие радари што ќе бидат, како да ви кажам, посовремени, со поголем домет, нормално и во секоја смисла посовремени. Така добиваме вертикален и хоризонтален пресек на облакот, со што ќе имаме појасна представа како е што е. Исто и тие ракети, мислам, со кои се врши запрашивање на облаците, потоа лансерите со кои се лансираат. А во изминатата сезона дојдовме во ситуација да овој завод немаше и доволен број противградни ракети. И повеќе подречја во Македонија во сезоната кога требаше да се действува беа без противградни ракети. Како сметате да е премахнете оваа објективна пречка? Па надежот на овој завод за да се отклони ова објективна пречка е формирање на интересната заедница. Во текот на овој месец, поточно на 12 декември, подпишана е самоуправна спогодба за оснивање на Републичка самоуправна интересна заедница за заштита од градобијност. Првиот член од оваа самоуправна спогодба гласи: заради задоволување и остварување на личните и заедничките потреби и интереси во областа на заштитата од градобијност, работниците преку основните организации на здружен труд и другите самоуправни организации и заедници во областа на земјоделството и работните луѓе што вршат земјоделска дејност со средствата за работа над кои постои право на собственост преку местните заедници, во кој претежниот дел од граѓаните се занимаваат со земјоделска дејност, со ова самоуправна спогодба се основа самоуправна интересна заедница за заштита од градобијност. Дугар Кошевски, вие сте председател на иницијативниот одбор и Советот за заштита од градобијност. Кои се задачите и целите на заедницата за заштита од градобијност? Па во текот на јуни месец оваа година Собранието на Социјалистичка република Македонија донесе закон за формирање на интересната заедница. Во тој закон се дадени основните контури на целите и задачите за работата на интересната заедница и покасно вам ви е познато со самоуправната спогодба се одредија тие насоки. Една од основната цел е да ја програмира и спроведува заштитата од градобијност на земјоделските култури во нашата република, а разбира се со соработка на Републичкиот хидрометеоролошки завод на Србија да и координирано делуваме и со соседната република Србија. Интересната заедница со својата програма ја одредува основната динамика на изградба и реконструкција на основната мрежа за заштита од градобијност и врши надзор над нивното извршување. Понатаму обезбедува средства и услови за остварување на заштитата од градобијност на територијата на Социјалистичка република Македонија и обезбедува единствен систем врз основа на солидарноста во функционирање на заштита од градобијност во републиката, бидејќи системите досегашни са неделиви и треба да се обезбеди една компактност во општото делување на системот за градобијност. Тоа би биле као основни цели и задачи на интересната заедница. Ние тука видиме полниот резултат на противградната одбрана затоа што противградната одбрана ќе биде на услуга на оние на кои всушност и треба. Во прв ред на земјоделските комбинати, земјоделските организации, индивидуалниот земјоделец и на другите фактори. Дугар Франгов,
Познато е дека гевгериското производствено подрачје често пати било напаѓано од град и градот, стихијата правила големи штети, катастрофални штети. Постоењето на службата за градобијност, за заштита од град, секако има и резултати од нејзиното работење. Вие како корисници на оваа служба, како сте ја почувствувале таа корис, тоа нивно постоење, тоа нивно делување? Кај нас веќе не постои дилема дали службата против градобијност треба да постои или не. Таа е апсолутно потврдена и користите кај нам ни се доволно познати. Доволно е да кажеме дека ние имаме такво производство кое што треба директно да се наменува за пазар, кое што треба да има добар квалитет, а знаеме какви се последици од таква стихија ако не снајде. Поради тоа, заради да имаме обезбедени количини, да имаме стабилно производство и поред комплетната агротехника, нам ни е неминовна потреба и ефикасна заштита од таква стихија како што е градот. Во последните 2-3 години службата против град доста ефикасно не заштитува од таквата стихија, затоа постојат доволно аргументи, документи и податоци, бидејќи во претходните години нашата општина имаше катастрофални последици кои што се мереа со милиарди. Штети и денес постојат, меѓутоа тие се незначителни, доста мали и сметаме дека тие ќе бидат уште помали ако на оваа служба и се посвети уште поголемо внимание од сите страни. Во тој поглед ние сметаме дека она неминовно брзо треба да се модернизира, да се опреме со современи средства и на таков начин мислиме дека таа уште повеќе ќе се афирмира таму кај што се уште постојат дилеми дали треба да постои или не. Нашиот комбинат во тој поглед веќе е спремен да даде свој допринос. Ние знаеме дека пропустите кои што досега настанале се повеќе од субјективен карактер. Поради тоа, најголем број од стрелците кои што ќе го заштитуваат нашето производство, имаме намера да предложиме да бидат од нашиот комбинат. Луѓе кои што се во работен однос, кои во текот на заштита целото време ќе го посветуваат на заштита без никаква надокнада. На тој начин мислиме дека ќе обезбедиме субјективниот фактор уште помалку да влијае на евентуалните штети кои што може да настанат. А за тоа секако нема да бараме никакви надокнади. Мислиме дека ќе дадеме свој допринос во тој поглед. Овде напоменатиот број на луѓе, инженери, метролози, хидролози, агрометролози работат на широк спектар од хидрометролошки проблеми. Ние се трудиме да хидрометролошкиот завод прерасне од институција која досега во главном прибираше хидролошки и метролошки податоци од теренот, но да прерасне во една таква институција која секојдневно со своите резултати, со своите трудови ќе биде од полза на нашето стопанство, на нашето општество. Да заблагодариме на нашето општество во прв ред на извршниот совет на Собранието на Социјалистичка Република Македонија, кој покажа полно разбирање за нашите проблеми, бидејќи ние до сега немавме скоро никакви услови за работа во старите деловни простори. Со добивање на нови деловни простори, но ова што овде видите, се створи можност за една комплетна работа на целиот колектив.